За мултикултурализмот може да се говори или можеш да го живееш. Јас сум од овие вторите. Јас сум македонец. Се сметам за голем македонец. На начин на кој што јас го доживувам тоа да бидеш голем македонец. Порун мунд, да тем њоди те фљаѓат на јухе шкип. Ун кам линдур на чејр. Кам јетуар, кам ритур, ме шкиптар, ме турк, ме башњак. Не знам многу албански, но знам она што сум го научил додека сум бил мал. Значи, мене мултикултурализмот ми е даден со раѓање. Без да знам што значило тогаш братство и единство, а камоли едно општество за сите. Микрокосмосот во кој што живеев беше мал, бевме пола македонци, делум албанци, бошњаци и турци. Имаше Срби, помал број. Но лево од нас беа подоминантно албанска, албански куќи, албанска средина. Десно од нас беа повеќе македонци. Но мора да комуницираш. Нередко овие мнозинството македонци ни веле, абе шо се дружите таму сега со албанци, со турци, дај ние ќе играме меѓу себе. Истото се случуваше со албанците, овие од лева страна. Но игравме топка, игравме фудбал. Два-три пати се сеќавам кога игравме фудбал таму некаде кај Лирија, доминантно беа албанчиња, изгубија и сака да не тепаат. Нашите, моите албанци, се тепаат со тие албанци за да заштита нас македонците. Слично беше од друга страна. И јас тоа не можам да го заборавам, бидејќи било дел од мен. Но, мислам дека тој менталитет, таа географија, таа структура на тој мој микрокосмос остана во цела Македонија. И беше прашање на моите македонци, моите албанци, дали ќе се прикнуат лево или ќе се прикнуат десно. Тоа се случува и сега во која сум возрасен. За среќа се вработи во македонската телевизија, која по дефолт беше мултиетничка, имаше редакција од сите етнички заедници. Ние како деца, ни подосна во телевизијата, не се слагавме со албанците и со турците чија е Македонија, каква треба да биде, како треба да изгледа. Но често полемизирав, многу долго полемизирав и се расправав. Но тоа не направи непријатели во неколку клучни моменти во историјата на оваа земја. Еднаш ке беше 99-та Косово кризата, кога ние како македонска телевизија со Комбе одевме на настан, во кој што бевме повторно мешани. Камерманот беше албанец, новинарите албанци, турци, македонци, и не идуваш на бариери од учека, каде што нашите албанци не бране од учките да не испотепаат, или доаѓавме кај бранителите, полни со револ, кај што сака да го излечат албанецот и да го тепаат на место. И ние го бранат. Значи, прашање е на лична определба како ти ќе го доживееш мултикултурализмот. Не е само теорија. Мораш да го имаш во себе. Ја не научив да зборам албански, знам доволно кога да прокоментирам, да покажам некоја толеранција кон јазикот, бидејќи не ми пречи, сум го слушал од малечок. Тоа што биле па сите исти и од социјален бекграунд. Имам една забелешка во однос како препрека кога говориме за мултикултурализмот. Или доаѓа од страна на една етничка заедница која наметнува тема за мултикултурализам, без разлика дали е тоа доминантната, или доаѓа од некоја друга заедница, помала, која има проблеми. Но верувајте ми, во тенденцијата на објаснување на мултикултурализмот дека ние тоа е збир од разлики, ќе видите дека на крајот, сакајќи да го покажеш различниот идентитет од другиот, бидејќи чувствуваме потреба да се самоидентификуваме во ово време на напади од Бугарија, од сите страни, дека ни се губи јазикот, дека ни се губи идентитетот, сваќаме дека имаме повеќе сличности од што имаме различности. Имаме разлики во политичкиот дискурс на работите. Меѓутоа, како колективитети, која комуницираме како поединци, ние гледаме дека јадеме исти јадеме.
Некој вика Флија, некој го вика Гјомлезе. Сакаш да го наречеш по-албански, да рече го така. Меѓутоа, да биваме за исти клубови. Сакаме иста музика. Дури албанците сакаат српска турбо музика. А се чудиш. Че, зашто слушаат српска турбо музика? Ние исто така. Мислам дека ние, кога збориме за, или кога работиме како групи за, за потесно запознавање, затоа се успешни тие проекти, бидејќи за кои што говореше Марија, тие работа со поединци, тие не работа со политички групи. Политиката го, го расипа колективот на кој што му припаѓа. Вие ќе видите дека најголеми албански знамења низ градот има во најсиромашните албански средини. Тие се најголеми албанци сега. И кај македонците. Исто. Од македонските знамења, сега знамењата на Вергина ги имаме. Свадбите се полни со знамења. Ние многу сакаме знамење. Ние сме, што велеше Крста Селенковски, бе како на сајам да сме. Ние многу сакаме да живееме меѓу знамења. Мислам дека треба индивидуализмот да го развиваме, да познаваме што повеќе луѓе од, од другата етничка заедница и ќе видите колку сме слични, бидејќи човештината е иста. Колективите се, како да ви кажам, исплашените луѓе сакаат да припаѓаат на колективите и се плашат, аби се ќучам албански, некем да чујам. Но видите, ова целата дебата, само Петри прозбаре малку на албански и јас се помачив денеска. Тука за среќа или несреќа Ганију немаше, можност немаше превод. Еве, посакувам на сите од нас да се дружиме повеќе и ќе видиме дека ние сме на вистина.